Преку уметноста и културата до поддршка за туризмот, регионалниот карактер на филмскиот фестивал „Преку езерото“ има за цел дополнително да привлече туристи на југоистокот од Македонија и да постави мостови помеѓу Струмица, Гевгелија и Дојран. Идејата на организаторите да го прошират фестивалот токму во овие три града е блискоста, но и можностите кои ги нудат за да се развие и туризмот. Да почне регионот да комуницира меѓу себе си, публиката, со тоа и граѓаните да почнат да се движат низ регионот и така ние да ја поставиме рамката културна и уметничка, а потоа општеството, бизнисот, индустријата да се најде себе си внатре во туристичката индустрија, а овој дел од Македонија има да понуди толку многу убави работи, така да мислам дека три града и ќе бидат и малку. Регионот има визија, креативност и потенцијал да биде препознатлив културен простор на Балканот. Градоначалникот на општина Струмица Петар Јанков смета дека фестивалот е уште една можност за посетителите на општината. Јанков учествуваше на почетокот на фестивалот во Струмица со проекција на иранскиот филм „Проекционист“. Заедно со Дојран и Гевгелија испраќаме порака дека нашиот регион има визија, креативност и потенцијал да биде препознатлив културен простор на Балканот. Особено ме радува што токму во Струмица ќе бидат представени краткометражните и студентските филмови, простор каде што се раѓаат новите филмски автори и новите идеи. Покрај регионалниот концепт и повеќе од 50 филмски проекции во Дојран, Струмица и Гевгелија, годинава фестивалов за прв пат ја воведува програмата „Земја во фокус“, посветена на современата иранска кинематографија. Ексклузива на фестивалот е интернационалната премиера на иранскиот филм „Коцкарот“ во режија на Мохсен Бахари. Имаме избор од пет современи ирански долгометражни играни филмови, со кои навистина правиме фокус за тоа што се случува сега во овој момент во иранската современа кинематографија и со нивната љубезна помош ние веројатно сме единствен фестивал во Македонија кој има светска премиера на ирански филм на нашиот фестивал. Официјалното отворање на филмскиот фестивал е вечерва на брегот на Дојранското езеро, кога ќе биде и доделена наградата за високо професионално достигнување „Мето Јовановски“ годинава на македонскиот актер Тони Наумовски.